Се враќаме назад во овој втор дел од отвореното студио. Именно деновиве јавноста, светската јавност ја потресе веста дека изгорела покривот изгорел на Нотр-Дам. Меѓутоа, ако тоа беше само наговестие на пожарот кој што се мислеше дека брзо ќе се сузбие, всушност црквата во голем процент изгоре, па така тоа ги алармираше и граѓаните да реагираат, односно ги сплоти луѓето од различни религии. На таа тема, но и компарација на она што Македонија го има како културно наследство и колку истото е безбедно. Гостинка во овој дел од студиото е госпоѓата Елеонора Петрова Митевска, директорка на Управата за заштита на културното наследство. Добро дојдовте. Добро ве најдов. А би сакал овој разговор да го отвориме со соглед на тоа што имаше нели огромни реакции, еве не стивнуваат, милионери се понудуваат да ја реставрираат таа црква. Што е она што Европа како вредност го загуби со Нотр-Дам? Најнапред благодарам за поканата да гостувам во вашата телевизија. Мене ми е многу жал дека само кој ќе се случат големи катастрофи, културното наследство е топ тема на разговор. Така. Инаку интересот за културното наследство е некаде назад во темите кои што се интересни. Меѓутоа, важно е да добие некогаш видливост, па и ние да го кажеме нашето мислење за значењето негово. Зошто е важна Богородичната црква во Париз или Нотр-Дам де Пари? Важна е заради тоа што е тоа срцето на Франција, срцето на француската историја и се што било значено за француската историја и за францускиот народ се случувало во неа. Не е тука само податокот кој што се вртеше 2-3 дена на CNN дека 13 милиони посетители годишно ја посетуваат црквата, што значи дека негде 35-6 илјади во текот на денот, што ја прави најпосетен споменик во Европа. Туку фактот дека во таа црква се крунисани повеќе француски кралеви, еве и од 19-тиот век и Наполеон Бонапарте е таму, 1804 година крунисан, таму е беатифицирана Јованка Орлеанка 1909 година. Таму е се погребните миси за француските председатели од Третата република, како Шарл де Гол и Франсуан Митеран одржани, така што навистина го представува она што е есенцијата на француската култура и историја. И сите кога ќе влезат во неа и самите свештеници и посетителите, така се однесуваат со голем пиетет и со голема чест на тој објект. Затоа беше некако многу значајно за цела Европа кога ова се случи. И во модерната, нели, култура, можеме да кажеме, дека баш како спомено бележе беше употребувана и во многу филмови, во цртани филмови, сите знаеме, деновиве се споделува и оние фотографии од Квазимодо, кои што ја... Да, да, кога го споменавме Квазимодо, само еден интересен податок најдов денеска, дека светскиот гигант Амазон информирал дека по пожарот, всушност, пораснал на продажбата на романот на францускиот писател Виктор Иго, Богородичната црква во Париз, а пропо она што го споменавте, дека треба да се случи некоја голема ваква трагедија, па и еве луѓето да се одлучат да ја прочитаат, да го прочитаат ова. Епа, во Француската револуција на црквата, Богородичната црква во Париз ја задесила слична судбина. И тогаш била запалена, не горела вака многу, меѓутоа биле уништени мобилијарот, биле украдени доста предмети. 1831 година Виктор Иго го напишал романот. И тоа толку ја покренало тогашната француска јавност и го зголемили интересот за готиката, што од 1844 до 1864 настанале најголемата реставрација и конзервација на овој објект и во тие 20 години е направено она што ние сега можеме да го видиме како црква, како Богородичната црква во Париз. Инако самиот објект, едно од најзначајните готски катедрали во Европа, започна да се гради во 12 и граден до 14 век. Госпоѓа Елеонора, сега се уште во јавноста не се знае точната причина, нели се уште се нафрлаат некои спекулации, информации што би можело да биде причината за овој катастрофален пожар. Исто така се калкулира со бројки во години колку се ќе биде потребно за реставрација на оваа црква. Ваши некои предпоставки? Па
Причината не може да се знае, да. Меѓутоа поврзана е сигурно со реновирањето, mm-hmm. односно со постелувањето на конструкцијата за реставрација на објектот, бидејќи имало запаливи материјали, а таму се работи за греди кои што се стари од 850 години. Минатата година беше прославата на 850 годишнината на црквата и тие се потекнуваат од 12 век. Така што ја викаат шумата на, mm-hmm. на Богородичната црква. Сеја не знам каква конструкција ќе може да се стави таму, бидејќи не знам каде ќе најдат такви големи дрва, mm-hmm. како што биле најдени тогаш. Председателот Макрон рече дека ќе треба 5 години да се реставрира. Јас би го дуплирала периодот. Најмалку 10 години ќе биде да се донесе во некоја слична состојба, бидејќи тоа е процес кој што трае и кој што бара голем број на, на активности и работи во, во реставрирањето. Кога зборуваме за деловите во црквата кои што се оштетени, кои што на некој начин ќе треба да се или реставрираат, или повторно да се врата внатре, јас би сакал од вас да слушнам какво е значењето, еве, на некој би рекол дека тоа е само историја. Оргули, музички инструменти кои што можат да се набават. Меѓутоа, значењето на оние кои што внатре во тој момент биле, не биле на друго место, биле во Нотрдам. Нивното значење? За предметите или за луѓето? За предметите. За предметите. Таму е сместена една од најголемите оргули во, во Европа. Uh-huh. И во текот на минатата година, кога се одбележуваше 850 годишнината од градењето на црквата, во текот на цела година имаше концерти во чест на основањето на црквата. Тие концерти беа многу посетени. За среќа имав можност да присуствувам на еден таков, бидејќи во УНЕСКО се одржуваше конференција «Верското наследство на Европа» и ние таму бевме присутни, го презентиравме Курбиново од македонска страна. Така што беше тоа можност да се види на лице место како изгледа објектот од внатре во еден, од еден друг амбиент, некако посетител, туку во делови кај што не може да, да, се влезе. Да, да се влезе обичните посетители. И на вистина има, тоа е таму не само црква, туку музеј. За среќа, експонатите кои што беа таму, бронзените статуи беа извадени порано, пред да започне реставрацијата, а оној венецот на Христос со трње, беше изваден кога почна пожарот, значи дури се споменува сега еден херој свештеник кој што го извадил и другите делови од таа експонати кои што биле таму презентирани, беа извадени за време на, на пожарот. Значи, непроценлива вредност на богатството. Дури и ако се донесе перфектна направена реплика на тоа што било. Спасени се сите предмети. Тоа е најважно. Спасени се сите предмети. Централниот дел на објектот колабирал, бидејќи гредите изгореле и тој паднал. Западниот дел, оној влезот со таа големата розета, со витраж, тоа е што е сочувано во потполност. Двете кули се сочувани. Источниот дел е сочуван. Централниот дел е колабиран. Така што тука ќе треба повеќе градителски способности, а предметите се направени. И што се однесува до витражот, и тука ќе треба оние делови кои што се оштетени да се заменат, меѓутоа тешко дека ќе се најде исто такво стакло. Сите велат дека тоа е магија, нешто што 850 години не обледело, не изгубило боја. Така што, кога ќе влезете во црквата, ако имате прилика да влезете кога е сончев ден, внатре се наоѓате точно како во калейдоскоп. Сите бои се измешани, вие шетате низ боите, и сега кога тоа се случувало во 12 век, бидејќи некои од видражите потекнуваа токму од 12 век, имате чувство како да се наоѓате во рајот на луѓето од 12 век, што немале телевизија, интернет и ништо друго, тоа им било навистина храм, да живуваат, да. Како да влегле токму во, во некој друг свет. Господин Митевска, кога се прават, да речеме, вакви постапки за реобнова, реконструкција, реновирање, особено на, на вакви значајни споменици, катедрали, културно наследство, треба ли да се земе во предвид кој се може да работи, да речеме, еве, од градежни работници,
тим кој што треба да го наблюдува целиот тој процес за да не се случат вакви грешки или едноставно тука не може да се има никаква контрола? Ако ме прашувате за Европа, за процесите на реставрација, во Европа постојат еснафи кои што се бават со одредена проблематика. И сега, бидејќи Европа е без граници, има француски тимови на мајстори кои што работат само камен, и тие се нудат и во Германија, и во Шведска, и во Англија, и секаде, и го работат каменот. Има кои што работат дрво, има кои што работат керамика, кои што работат стакло. Значи, има еснафи кои што се специализирани за работи и се нудат во цела Европа. Додека тоа не е случај кај нас. За жал, кај нас имаме се помалку експерти во областта на заштитата, бидејќи... На што се должи тоа? Па, се должи на кадровските политики во културата, кои што долго време беа занемарени, и она што ние го имавме, да речеме, во 70-тите, во 80-тите години, кога Македонија беше центар на конзерваторските тимови, и, например, кога се случи, вие тоа не се сеќавате сигурно, земјотресот во Котор, тимови од Републичкиот завод заштита на споменици од Македонија одеа таму да реставрират. Толку високо беше вреднувана македонската конзерваторска школа. За жал, денес тие луѓе се или мртви, или пензионирани, и многу малку имаме конзерватори кои што се компетентни. Треба да ставиме акцент повеќе на кадровската политика во културата. Кога Роберт Алогьозовски го поставија за министер за култура, не однесе на обиколка во еден од музеите да ни покаже како дел од оние предмети, икони, фотографи, слики, односно, се буквално оставени на пот и никој не се грижел изминативе години за нив. Ако Франција го загуби делумично Нотр-Дам, а не го загуби, бидејќи може би ова само уште толку ја покрена цената, односно непроценливоста на црквата, сепак Франција има уште многу други спомен обележија кои што може да се сметаат за културни наследства. Во Македонија, што имаме да понудиме и колку тоа е зачувано? Ова со Алогьозовски беше само еден пример, бидејќи кога ќе се влезе во една таква просторија и ќе се видат сите тие драгоцени работи на пот со прашина. Јас споменавме црквата од Курбиново, да. Така што да. Македонија има голем број на споменици кои што се изградени во 11-тиот, во 12-тиот век, кои што можат да бидат пандан на Нотр-Дам во Париз. Тие се разбира не се... Може да се носат со уметничката точно вредност? Тие се разбира не се готски катедрали, меѓутоа се византиски споменици, чиј фреско живопис представува, например, во црквата Свети Панделемон во Нерези, фреско живописот представува претеча на Ренесансата. Значи, пред да се случи Ренесансата во Италија, фреско живописот во црквата Свети Пантелемон во Нерези има такви живи и свежи бои, какви што подоцна се сркјаваат во Ренесансното стекарство. Или ја спомена в црквата Свети Георги во Курбиново, која за среќа, еве вчера ги подпишавме дозволите и за археолошки истражувања, и за дополнителни конзерваторски истражувања, ќе се работи, веќе на 5 мај ќе започнат истражувањата, што значи дека ќе можеме и тоа богатство да го сочуваме, а инаку просто е нејасно како едно такво сликарство, како Благовештение од фреската од Курбиново, кој што се наоѓа на нашите банкноти и кој што навистина представува ремек дело на светската уметност, го насликала некоја тајфа во 12 век на периферијата на европското живење, со таков висок квалитет што денеска може да се мери со европското сликарство. А кога сме кај тоа, главното прашање, споменавте дека не достигаат во земјава конзерватори, меѓутоа генерално колку ние моментално еве се грижиме за нашето културно наследство. И ние... ова што го имаме, и само да се вредност. Да, и само да се надополнам, се прават ли на годишно, на не знам, на 2-3 годишно, на таква една дистанца, проценки за безбедноста.
Еве ова на некој начин би требало да биде предупредување што ако такво нешто се случи во нашите музеи. Да, еве тоа веќе како прашање го постави од другите телевизии. Нашиот советник за безбедност се обиде да одговори. Значи, секоја институција која што чува или под незина надлежност и културното наследство, има задача да направи безбедносен план за заштита на културното наследство во услови на војна, на пожар, на земјотрес, на поплави и така натаму. Така што институциите кои што се грижат за културното наследство, конзерваторските центри, Националниот конзерваторски центар, заводите за заштита на споменици на културата и музеи низ цела република, имаат свои планови и програми кои што се разбира не се презентирани во јавноста, тие не се од јавен карактер, меѓутоа постојат такви планови. Не дај Боже да дојде нешто, вакво пак ќе се бараат истите. Секако. Пред крај, господин Митевска, од се ова што го зборуваме, еве и секако ваш став во односи на архитектите и на сите инволвирани, кај нас, дали е малку повеќе потребно, да речеме, презентирање и уредување и на нашата инфраструктура и сите тие споменици од исклучително со огромно значење што ги имаме, повеќе да бидат презентирани, да речеме, на светската јавност, односно... Па и на македонската? И на македонската, реално, да, меѓутоа и повеќе некако да испливаат на светската јавност сите овие што ги споменавте предходно, но и многу други. Управата се обиде минатата година, не се обиде, тоа беше една програма со голем успех во Европската година на културното наследство, да направи 19 настани поврзани со културното наследство на Република Македонија, за да ги доближи и до македонската публика и до светската јавност, македонското културно наследство. На светската сцена се презентиравме неколку пати, меѓу една од овие беше и таа конференција за верското културно наследство во Париз, потоа исто така во Берлин се презентираше македонското културно наследство на завршната конференција во Виена. Меѓутоа, во македонски рамки направивме повеќе тркалезни маси, повеќе презентации на културното наследство, отпечативме неколку публикации кои што беа презентирани пред македонската јавност и направивме дури и боенки за најмалата возраст за градинките со представи и слики од културното наследство на Република Македонија. Таа активност предизвика толку голем интерес што ние и оваа година продолжуваме со тоа да го приближиме културното наследство до најмалата возраст и еве денеска имаме таква презентација во Охрид, значи на колевката на културното наследство. Така што сето тоа беше добро прифатено од граѓаните и мислам дека поголемо присуство за значењето на културното наследство во македонската јавност ќе придонесе за повеќе да си го почитуваме нашето наследство. Ние секако не сме толку богати како Франција, па во еден ден да се соберат преку милиарда евра, меѓутоа можеме многу да направиме за популаризација и за видливост на културното наследство со еве повеќе присуство во јавност. Така е, повеќе се доцелуваме. Елеонора Петрова Митевска, ви благодариме особено што одвоивте време, што бевте гостинка овде во студиото. Се надеваме дека следниот пат ќе се гледаме за пофедри теми. Да, за некои успешни вака промоции и презентации. И јас ви благодарам вам затоа што сметам дека медиумите се оние кои што треба да ги пренесат сите наши информации до пошироката јавност и тие треба да бидат запознаени со се тоа. Така, ви благодарам. А ние правиме кратка пауза, па се враќаме веднаш назад во студиото и оној стандарден термин анализа на вестите од регионот и светот со колегата Дијана Андонович.